Значи, од 1 до 8 октомври е недела на млади на клубот на Црвен Крст, општо во Република Македонија. И ние како млади волонтери од Црвен Крст на Струмица, решивме на денешен ден, на 4, т.е. 5, да ја спроведеме ова акција. Ево овде со пораки за младите, ќе биде спроведена ова акција. Ке застанувате млади луѓе, ќе подарувате пораки, какви се пораки да? Секој млад и по возрастен се разбира, значи ќе може да застане да се напише порака и да ја закаче на стиропор што ќе ни биде ставен и со тој, на тој начин значи ќе може да има и донации, ќе се донираат, ќе се дават флаери и искуства ќе разменуваме со младите волонтери и граѓаните. А донацијата што се надеваме дека ќе биде пристојна, зашто ќе биде наменета? Значи, донацијата ќе биде наменета општо за клуб на млади при Црвен Крст на Струмица, за ако во некој случај бидат необходни средства за да може да се помогне. Младите при Црвен Крст доста се активни во последно време. Да. Секоја активност што е организира Црвен Крст се вклучени. Да. А каква е соработката помеѓу клубот на млади и меѓуградско во Република Македонија? И имате комуникацијата со работа? Да, значи соработуваме со доста општини од цела Македонија. Исто така, значи сме доста активни, како што кажавте, во последно време и мислам дека одиме кон позитивната страна. И затоа што еве ја одбележуваме неделата на младите во Црвен Крст, дали еве може со тоа некоја порака да се принесе до јавноста? Дека во младите силата дури кога се работи за хуманитарен карактер. Да, значи апсолутно може да се каже тоа и повикуваме, значи клуб на млади при Црвен Крст на Струмица, значи повикува колку повеќе волонтери ќе дојдат, толку подобро за самиот град, а и мислам дека тоа е прекрасно искуство да се биде волонтер, да се работи за хуманитарни цели.